Dragi moji prijatelji i prijateljke, dobro večer, dobro dovte, ušte jedno izdanje, kaj se kamere, dobro, ništa ne gledam, čor, tabla ne igra. Dobro večer, dobro dovte, ušte jedno izdanje, Jadi Burek na TV Sonce. Enchanté, madame et monsieur. Večerva rano, kje otvorime emisijata, imam nekoliko predloze, bideki mi treba vašite razmisluvanja za, zaradi idnite gosti, каде би насочил, каде е вашиот интерес. Ја интересот за емисијава не го влечам од другите контактни емисии, ги следам од прилика чат пат, нешто ми е познато кој што како прави, но мене повеќе ме интересира што дебатира, што сака да дебатира и да слушне од гости мојата публика. Ја ви подготвувам емисија за COVID, ви подготвувам емисија за здравје, ви подготвувам емисија за здрава исхрана, ви подготвувам емисија за култура, но што се однесува до политиката, тука ќе ми треба ваша помош. Веднаш ве молам телефоните да бидат ставени на располагање, а еве ги моите предлози кои се за... кои се за... да го слушнам вашето размислување, поточно за што би требало да се дебатира. Бидејќи изминатава година немаше дебати ни за преговорите со Бугарија, ни за враќање на името. Мислам дека можам да заклучам дека може би интимно не се сложувате, например, со уставната промена на името, но тоа не можам да го детектирам јавно, бидејќи не можам да извадам една емисија на YouTube каде што ќе кажам, почитуван македонски народе, сите гледачи во емисијата Јади Бурек бараат враќање на низиното име Република Македонија без додавката Северна. Значи, не можеме, таква емисија немам, бидејќи нема такви јавувања. Стално има некои други. Што се однесува до цените и тоа, ја би го прерипал денеска, гледам и тоа не ве тангира нешто многу за сега, ќе чекаме кога ќе се крена цените, но еве пар предлози за што би можеле политички да разговараме од кој политика, а вие кажете ми како ќе биде темата. Тоа што ќе се договориме да биде тема, ќе биде ставено овдека во насловот на емисијата, например, тема, Конгресот на СДСМ и ВМРО. Тоа е јака политичка тема, затоа што од неа може да се извлечат многу работи. Се очекували промена на, на власта, дали ќе има предвремени избори, дали ни требаат воопшто избори, дали оваа власт заслужува да остане, дали треба ВМРО ДПМН да дојде на власт. Сепак имаше големи турбуленции на локалните избори и... вие вака прилично бевте јасни, но некако спласна целата работа, што па и нормално од друга страна. Димитар Ковачевски, му честитаме на изборот, е новиот лидер на СДСМ, а Христијан Мицковски, со гласовите на 489 делегати, повторно е избран за председател на партијата. Значи и СДСМ и ВМРО избраа лидери. Неверојатно. Да ми кажу, некој појма, нема вакви работи дека се дешават кај нас. Спасовски, Оливер Спасовски, министер за внатрешни, не ќе да шпекулира дали ќе остане начело на оваа влада, бидејќи, нели, мандатарот на следната влада кој ќе биде од СДСМ ќе одлучи кој ќе биде во новиот или можеби на сосема други. Режија, сакаш да ми кажеш дека имаме некого на линија? Океј, првиот што ќе се јави ќе ги предложи и темите. Значи, за што треба да разговараме вечерва? За што треба да дебатира јавноста? Обично тоа го прават, нели, ја ќе го направам, редакцијата, другите медиуми уопште не ве консултираат за тие работи и они одлучуваат за што ќе се дебатира. Нормално, они си соработуваат добро и со позиција и со опозиција, па си имаат и свој резервирани телефонски линии каде што се јавуваат партиски, нели, усмерени, и тоа е во ред, не можете да се буните, сепак не е ова уставно гарантирана рамноправност. Но, кај нас, бидејќи од икс причини, никој не се ни обидал да има контролирани телефони, нити имало потреба,
кој прв се јави, тој прв добива, тој прв ќе си наметне тема или ќе си дебатира за оно што сака. Но, еве, ја давам неколку предлози, например, оставката на Заев, конгресите на СДСМ ВМРО, македонско-бугарските односи, безбедностната состојба во Македонија, буџет, цените, сето тоа може некако во рамки на политиката. Значи, немам намера никакви други теми да наметнувам, секако од политика може и да биде локалната политика. Например, не успеавме да наметнеме тема во врска со сообраќајниот хаос кој се случи и кој градоначалничката Данела Арсова го обвини МВР за обвини за ненајавено исклучување на семафорите. СДСМ и МВР ја обвинија градоначалничката дека не е способна и остана таа тема да виси. Умеѓувреме имаше мали флуктации во курсот на денарот, кој е фиксно врзан за еврото, што, нели, дали ќе има инфлација, дали ќе има девалвација, дали ќе има промена на курсот, многу ми не го предвидуваат, но тој никако да се случи. Од друга страна, најава на цените, инаку последно за цените е само да ви кажам дека Регулаторната комисија за енергетика се врши зголемување на цените на нафтените деривати за просек на 3.02 во однос на одлуката од пред една недела. Значи, ја не знам колку беа покачени минатата недела, збирно ќе мора да го правите, така да за една недела, ако била прошлата недела 2%, плюс овие 3, значи имате зголемување од 5%, ама паметно е вака, сецкаш, може би планираат 10%, ама секоја недела по 2-3% и како жабата ставена во врела вода. Нели, ја само говорам и чекам вашите јавувања, значи првиот што ќе се јави, го замолувам да наметне тема, што треба и како да гласи темата за вечерва. Ја искрено би сакал, ако мене ме прашувате, ја би ја предложил темата македонско-бугарски односи, бидејќи мислам дека е во едно од последните јавувања на Ѓорѓија Ѓорче Атанасовски, кој за жал повеќе нема сообщенија, не се јавува со Македонска алијанса, рече дека клучната борба за обстанакот и за идентитетот на Македонија ќе биде точно преку Бугарија, не преку Грција, и испадна во право, може би скоро едно... Па колку има од последното сообщение? Има 2 години, така? Година и пол. Од тоа се покажа дека е во право, а Бучковски најави дека промена на историјата ќе има и на учебниците. Така што Бучковски е совршен човек на оваа власт за овие деланија, што најверојатно ќе укажат на тоа. Еве го, Бучковски со Бугарија дефинитивно имаме заедничка историја, ќе се менуваат учебниците по историја, географија, па дури и литература. Да, и ваташ е вака заедничка историја, зошто да не, нели? Можеме да се подсетиме на таа заедничка историја. Океј, ќе почекаме додека да се вклучи некој во линија, знам дека рано стартуваме со отворени телефони, па и понеделнички. Предпоставувам има и некои други дебатни емисии каде што сте позаинтересирани, но во меѓувреме нема ништо да оди, ке оди фриз фрейм кадар, што се вика јас во кадар, додека некој не одлучи да се јави. За жал, телевизијава е во намерна блокада од страна на Телекабел. Невозможно е да се следи програмата. Формално за Предсовет за радиодифузија, они имаат, како стои канал Јади Бурек, овај ТВ Сонце, стои каналот, но сето тоа е со пречки, со дисторзиран тон, дисторзирана слика, апсолутно невозможно да се следи. Во дадени моменти, например, во 4 сабајле, кога е реприза, на некоја реприза од репризите репризирани што се репризираат,
може да начекате течна слика кога има, да речеме, еден човек да ја следи. Не знам зошто и дали воопшто, нели, ако повеќе луѓе во момент ја следат, па доаѓа до некаква дисторзија тогаш, појма немам, има и таква теза, навистина технички не знам. Знам само дека моите колеги се обидува на неколку пати, бев замолен да не ја спомнувам телекабел, нели, да не се влоши ситуацијата. Од тогаш поминаа 3-4 години, гледам, многу е подобрена ситуацијата, честитки колеги, така што, но веќе мене ми прави проблем, како, нели, уредник и водител на оваа емисија, така што другите па имаат проблем што не ги купуваат дигиталните канали од АЕДЕН, не ги бараат и ги бараат само оној најбазичниот канал, а во најбазичниот не нема, туку не има во дигиталниот канал, бидејќи таква е снимката ние што им ја праќаме на сите кабелски оператори. Колку што слушам, имаме некого на линија. Добро вечер, повелете. Ало, добро вечер. Добро вечер, повелете. Јанко Девич, Македонски Брод, господин Јовор Истески, покрај телефон. Шетајќи со далечискиот пробувач, најдов на вашата ценета телевизија, од моја страна многу ценета. Те слушав кратко за коментарите, се жалеше, да речам, велика за тоа што ви го прават, те жалам, те жалам како медиум. Меѓутоа, ништо не ме чуди, сепак све на балканско раздрмано тло во контекст на обојност и необојност на медиумите. Молба е, ако може за момент да ве прекинам. Значи, пред да го кажам тоа, ја само малце јадев бурек мелев колку да пополнам простор, значи замолив првиот што ќе се јави да предложи тема. Значи, ви давам вечерва да бидете уредник на јади бурек и зашто мислите дека јавноста во Македонија треба да дебатира? Па ја образложив дека за името веќе кренавме раце, знамето, идентитетот, односите за Бугарија, ја, нели, нешто ја предложив, но би сакал некоја политичка тема за која треба да се дебатира и за која треба да се збори. Би предложиле, дали би можеле да ни предложите некаква тема која ќе ја напишеме, благодарејќи на вас, овде ка доле, и сите да дебатираат на неа? Така, ти благодарам за можноста што ќе видам кум на темата, народски кажано. Тоа, условно, нели, ако е пристојна, ако е прифатлива. Да, да, па, јас сум со завршена гимназија, ама пристојността ми е довлест. Така да би ја крстил темата, ако да се сите максимално ангажираме, ти ќе го конкретно ставиш на словот, ако да се сите максимално ангажираме за праведно судство, значи на вистина, на вистина секој ден се зголемуваат бројот на луѓе кои што се сомневаат во судството, во правосудството поточно. Затоа што селективно правосудство е неправилно судење. Значи, не е право судење. Да развиеме тема, да се склучат, апелирам до останатите љубители на вашата телевизија, да развиеме тема ние како обични граѓани, што можеме да преземиме. Да го сведеме процентот на сомнеш во правосудството, да ги оставиме судите да судат онака како што мислат дека треба во тој момент, без туѓо влијание, без политичко, без владино, без ничио влијание. Да, добра тема. Ние кога веќе појдеме како... Добра тема. Како, ти благодарам како осудени, да не се плашиме дека некој ќе ги навие на сатот како да не судат. Како да го направиме ова у три збора, у 3-4 збора? Тема? Доверба или не доверба, ајде вака ќе го направиш. Политичко ласо ќе го насловиш тоа. Како? Политичко? Политичко ласо. Политичко-судско ласо. Политичко-судско ласо. Ми се свиѓа називот. Не знам дали ќе го разберат. Пиши, Марко, пиши. Политичко... Марко, пиши. Марко, пиши. Напиши, не пиши. Напиши. Напиши. Марко, напиши. Политичко-судско ласо. Ми се свиѓа насловот, а се надевам дека ќе разберат гледачите и другите. Јанко, да. Знаеш зашто те корегира, зошто? Јанко? Ајде, кажи го, зошто политичко-судско ласо? Јас да објаснам. Да. Па види, сега... Па ја даде темата, се објаснија. Насловот е комплекс, мислам, голем комплекс офајчат, ме разбирате? Добро. Меѓутоа,
гледачите се доволно штрумни да свата да не влегуваат во тоа ласо. Ласо, што е ласо? Значи ставаш на земјата еден вид јаже или синџир, ставаш храна на противникот, тој сака да ја кофнет, или тоа или... Ама чекај, не, тоа е замка, тоа е замка. Абе, ама ласо во наме со хоризонтално, вертикално му го фрламе на противникот, знаеш? Кога ќе го начекаме со наведната глава, и полесно јаже твој крк. Ај, нека стои ласо, добро, нека му е нагледачот со ласо, иако е... Добро, окей, важи, напиши, така ќе биде. Кум. Нема место. Абе, помали буквите на мораги за компјутер, кум, јовод, македонски род, село, девич. Нема место, бе, другар, за жал. Јанко, значи, знае за што те корегирам. Не пиши, туку напиши. Затоа што во една пригода, која дојде кај нас во македонски брод, индиот за брго време премиер, јас му собрати со представот, со почитување, он ме искоригира поштовање, ми рече. Не разбираш? Затоа не пиши, туку напиши. Вака, доволно од мене? Вака, во мојава емисија не се инсистира да се говори литературно-македонски, и кога се збори на диалекти и на сленгови, тоа е исто македонски јазик, така што ја не ги признавам тие. Да, се трудам колку можам, но не инсистирам, бидејќи е импровизација емисијата, а мислам, имаш пенкало? Најде ми едно пенкало. Мислам дека дури ги охрабрувам сите да се изборат на свој локален диалект. Значи, воопшто не инсистирам на литературен јазик. Литературен јазик се збори во официјални сообщенија. Таму треба лектор. Не можам ја сега да изговорам реченици и да ми ја помине лектор, а добро, Јанко, кажи му благодарам на гледачот. Фрли. Значи, вака уште ова. Јас можам, ако сакаш, и на Тетовски, ќе идемо у Барвенца. Ме слати? Ќе идемо. Ќе идемо у Барвенца. И шо ќе правим? Од свите страни смо сартисани, ако треба и така можам. Ама... Шо ќе правим? Да го зачуваме малку диалектот, да го зачуваме. Диалектот е најубавата работа. Диалектот е богатството на македонскиот јазик. Не е само литературниот. Браво. Официјалниот. Централното подраче било во Македонски брод Кичево и Охрид. Затоа јас сум од епицентарот на литературниот јазик. Затоа апелирам да го зачуваме диалектот. Како се викаш, мајке? Сега, пријателе, ако ти требам, побарен. Само кажи ми име и призиме да те фалиме за темава. Ти благодарам, значи, Ристевски Јово од село Девич, недоброто село во Европа, во светот. Ристевски Јово. Село? Село? Девич, со Ч, последно како Чачак. Девич. Како? Де? Девич. Девич. Сестра му на Крали Марко живеела тука, Дева. Дева живеела тука. Девич. Да, село... имаме мотел Песна, Девич. Повелете во мотел Песна, рибе, ресторан Песна. Да направим реклама на газдата Мирот. Ако, направи реклама, нека. Е, така. Да сте живи и здрави. Надокнада за учество во емисија. Ама не, одма компензација, сигурно. Е, да си живи. Благодарам, друже уредниче, Ристевски Јово. Запиша, ај, повторите, молам, како ме запиша. Ристевски Јово, село Девич. Кај Македонски брод на 9 километри да поведите некогаш. Да дојдете на Поречко кафе. Ќе дојеме. Благодарам. И тивка Поречка душа. Добро, тивка Поречка душа. Браво. Так. Поречете. Пиши политичко ласо таму, ајде, не разбираш ти. Еве го напишано тие, политичко ласо. Главите надоле и фрле јажина, Поздрав до целата екипа на Сонце. Благодарам. Политичко судско ласо е темата. Е, се надевам дека оние што го слушна нашиот чармантен господин Јово, ќе прифатат оваа тема. Единствено, нели, ако некој има обджекшен и каже, Јанко, не, имам подобра тема, па ќе ставиме и таа тема, две теми. А ако се јави со трета тема, тогаш ќе имаме гласање, која од првите две ќе отфрлиме, па другите две. Можеме до две теми, не можеме три теми да возиме во една емисија. Ако имаме гледач, го вклучуваме, а ако немаме, ќе си дзензаме у главата. Тарарам, там, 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 там. Добро вечер? Не. Момент, малку ќе почекаме додека вклучиме некого во програма. Компјутерот нема да го употребуваме сега за сега, не гледам никаква потреба. Доволно е тета-тет, единствено ако треба да илустрираме нешто што говорат гледачите. Добро вечер. Добро вечер. Алло. Да, ве слушаме. Добро вечер, повелете. Добро вечер.
večer, gospodin Janko. Dobro večer, gospodin Gledaš, povelite. Vokalno da se izrazam, me preduhitri prethodniot, moj sugovornik, imav jedna druga ideja. Može da... dve temi, može, može dve temi. Što bi bila vtorata tema? Da li, neka u poslabove slušam, da li može da predložam nekoja tema isto taka za razgovor, za debata? Može, može. Vidite ovako, prvo da go podsjetam prethodniot moj sugovornik, го почитувам, дека централните говори во Македонија се таму, каде што се скрстуваат расите на македонецот од север и македонецот од југ, со македонецот од запад и македонецот од исток. Тие се скрстуваат некаде кај Струмица. Говориме ние за Македонија. Така е? А не за некогашната јужна Србија, денешна Вардарска Македонија. Да ве мола малку по инерција тоа го сторивме. И сакал, бидејќи вие предложивте со бугарските односи да се расправа, веќе има голема потреба за расправа со односите со Бугарија. Меѓутоа, имаме доста изнаслуш. Меѓутоа, за се тоа дообјасни, јас мислам да се вметни една тема да се дебатира, а тоа е зашто е забранета, да не речам, туку, е избришана од меморијата на нас, македонците, борбата на илинтенците против српскиот окупатор. Ние ги хвалиме илинтенците само кога се бореле против турците. Том почна ВМРО да се бори против србите, тука веќе се бриши меморијата на македонецот. Значи некоја тема околу... Ај малце да ве подпршам... Дисквоето на четите на ВМРО во Тиквеското, Охридското востание... против Српската армија, па атентатот на кралот Караджорджевич и понатака во сегашно време големата србизација што се прави во Македонија од некакви латасовци, миленковци и други разни зеленчуци. Благодарам. Чекај малце. Да? Да. Види се, треба за темава ти интересна. Убава е, сочна е. Кога викаш не е застапена, во која смисла мислиш дека не е застапена? Не е застапена во учебниците, не е застапена во дебатни емисии, не дозволуваат во дебатни емисии, никој не збори за ова. И зошто би некој зборал за ова во моментов? Мислам, ако може. Да. Ние кога се спориме за некој работи со Бугарија, добро, генерално, како европска вредност ние се расправаме. Исто, јас го имам речено и на друго место, и дедо мраз е европска вредност, сите веруваат нарочно децата дека постои, нема извод од матичната книга на родените за дедо мраз. Е сега, кога се расправаме ние за Бугарија, со Бугарија, вистина, имаме проблеми, ние некако конкретно не одиме за ниједен факт, не одиме. Ги прескокнуваме фактите, ето, европска вредност е моево убедување и моево размислување е наспроти скриената вистина. Дали моето убедување и моето размислување е противно на вистината. Некои говорат дека историјата се сакала да се ретушира. Јас велам не. Историјата не сака да се ретушира. Туку лагата што дополнително е направена да се испати со фиксир некако. Не знам дали ме разбравте. Голема оваа тема, не можам потполно да ве разберам, затоа е потребно образложување.
А мислам дека народот како широка тема не би можел ова да го џвака, може би некој да дојде да ја образложи оваа тема. Ја не знам дали многу ретко и многу малку за овие 20 години народот ја има наметнато оваа тема. Воопшто. А не сум ја бранил. Не сум ја бранил. Господи Јанко, таа тема е намерно се заборава, бидејќи под притисок во србокомунизмот во Македонија, од УДБА, само да се спомнеше таа тема, е како митите и ВМРЕ се борело против србите, човекот ќе си имаше големи проблеми. И то по инерција се пренесе сеја на нашите генерации. Така да тоа е табу тема. Дури и јазикот на господинот Блаже Конески, кого многу го почитувам, дури и тој на некој начин се избегнува. Се избегнува да се говори. Ние се сервизираме, господине Јанко. Јас благодарам што ме сослушавте до сега. Благодарам. Знаете како, ја... Добро, не би знал како да ја дефинирам ова како тема. Но ако мисли дека некој може да се додебатира, стојам на располагање, ама не би сакал ничии чувства. Знаеш, бидејќи ваква тема може и да предизвика национална омраза. Не би сакал такво нешто. Но во секој случај нема да спречам никого. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Ало, добро вечер. Добро вечер, повелете. Ево еден предлог за тема за разговор ова вечер. Добро. Зошто Заев ја напушта политиката и во која земја ќе оди да живее? А зошто мислите дека ќе иде у некоја земја да живее? Вака, нека биде разговор. Мислам дека луѓе што се пензионираат не се интересни за јавност, ама ако некој сака, втора работа, ја колку ми е познато, не ја напушта земјава. Добро, благодарам за јавувањето. Очигледно, ни сами на оваа тема немавте што да кажете. Нели, ако предложите тема, барем образложете ја. Така што... Ја Груевски го неам ставено на тема, не па Заев. Ни Бранко Црвенковски не ми бил тема. Искрено. Политичари, па поготово политичари у оставка, што ајр имаме ние од тоа? Туку, што правиме со овие актуелните? Може би е поинтересно, еве, некој да се јави, например, за резултатите од изборите во двете партии, да се искоментираат. Тоа би било интересна тема, еве, вака. Све. А инаку не би знал зошто би отворал тема каде Заев ке живе. I don't care кај ке живе Заев, мислам. Не знам, добро. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Овде ка Василка, ја познавате. Добро. Мислам вака телефонски. Да, да. Наместо тема да се наметне, најубаво ми се чини 2016 година е даден на документарен филм од македонска телевизија со историчари, каде се покажуваат антиквешиското востание против регуларната српска војска 1913 година и Дебрско-Охридскиот восстание. Тука толку многу е тоа направено вистинито. Јас сум слушала преко татко ми, сум млада, околу 84 години, сум слушала од татко ми, бидејќи живеевме едно време во Неготино. А тие два документарни филма се дадени така детално за како тиквешијата еше живи луѓе запалени. Едемо преко таа документарна емисија, мислам, тие филмови преко снимени се во македонската телевизија.
толку многу убаво, детално, за секој нешто направено, за сите тие збивања, како се убивање, како ја се горене, старите луѓе не сакале од Неготино кавадарци да си да бегат во далеко планината во Неготино, него едноставно останати цела чаршет, сите куќи се запалени. Истото Охридско Дебарскиот дел. И која рековте година е тоа во стање? 913 година. 913. И против кого е кренато? Народот ми се чини во Охридското еден војвода, сега не ми текно, бидејќи заборавам помало. Зборам против кого се кренале 913? Народот, теквешиското народ. Против кого се кренале? Против регулар српска војска. Против српската војска? Добро. Да, регуларната српска војска. А зошто? Добро. Бидејќи 13 година веќе. 13 година веќе, да? Веќе е разделена. Така? Тек после 14 година. А е, исто така, имаме една тема, пак, документарец... Чекај, полека. Чекај малко, брза сум. Не, брза си. Ај се, како ја да напишам доле темава твоја? Ај, вака, дефинирај. Да се, онак... Некако тема, него едноставно да го дадете топ, тек после тема да се изаде. Тој документарен филм да се пронајде, посебно е. Јас да го пронајдам? Па вие имате, јас не можам да го најдам. Јас го гледав два пати. Сте го гледале? Каде сте го гледале? Каде? Дали кај вас или канал 5? Не се сеќам. Не се сеќам. Много... 16 година. Значи, јас викате, тоа се израчунам. Викате Пок... тоа е документарец на македонската телевизија, така? Да. А пуштан... Со искази, со слики, со документарни... А... Чудо, значи... не сум среднал такво нешто, уопште не сум видел во живот. Да. Не знам гледа, дали дека има таква работа. Прв пат слушам. Еднаш гледа се Охридско-Дебарската во станија, а после, баш сама си реков, после 74... Значи, години да чујам чујам и да гледам таков документарец каде е ставен некаде длабоко во некој канал. И тоа уште еднаш не е даден. Исто имам уште една тема. Дека Струмица е запалена од грците, затоа што попаднала под Бугарија. Тоа го чув, пак имаше документарец од директорот на Обштината за, како се вика, архитектура. Извине, малку, како се вика, се губам. Архитектура и урбанизам. Како Струмица, 918 година била запалена од грците, зошто подпадната? Тоа го кажуваше директорот на Срумичкиот архив. И како тема ова да го ставам? За да ја дознаеме дека ниеднаш не се грците, ниеднаш, значи доселе, јас го знам многу од него, дека и дојрен црквата е запалена од грците. Куку се запалена од грците? Да ве прашам. Да. Кој треба да збори на оваа тема? Покасно. Да не, се не, каже. Не ме слушате. Кој? Да. Кој треба да збори на оваа тема? Нова тема само да се да дознаат нашите македонци. Кој? Како е скриена ви? Кој народ? Треба кој треба да збори на оваа тема? Ние што ве слушаме. Што кој... обожаваме. Не, супер тоа. Ама еве, вие не знаете, другите не знаат. Како мислите, да, мислите дека другите знаат повеќе? Прашувам. Не знаат, не се интересират. Едноставно ја се интересирам. И сега, еве, ја да го ставам тема и никој не се јавува, бидејќи не знаат. Не тема, прво документарниот филм.
да го видат и каде, каде е нашата вистина. Госпожа, за да пуштам ја туѓ документарен филм, треба да платам и да добијам одобрение. Тоа е исто, тоа е исто. Замислете, тоа не го знам. Не, не, како не знаете? Замислете ја да ја објавам вашата фотографија без прашање, или на вашите деца, или на некои ваши блиски. Исто е. Може треба да дојде некој историчар, оно што вистината да го изнесат, вистината, не оно што друго. Како што цело две години, три, Гоце Делчев е роден во Егејска Македонија. Кога името Егејска Македонија е 44-та од Народна република Македонија ставено. И не може да биде Егејц. Он е чоджук, роден како чоджук и како чоджук умрен Гоце Делчев. Значи како дете. Затоа што на турски, значи за време турско е роден и умрен исто Гоце Делчев. А нашите, как се вика, и новинари, и историчари, и се, без некаде новембар, откриване на еден споменик, ко спомна дека е роден во Егејска Македонија, едноставно притисокот наместо да ми се покачи, ми се намази. Тоа е за мојот дедо. Дека е роден во Егејска Македонија, кога умрел 26-та година, се родил 1872 година, четвртали. Зошто да се крие дека бил дека Егејска Македонија? Па ова Македонија веќе не е Македонија. Ова е северна. Од каде кога јас сум родена во југ, на југ, Солунско. И како можат сега да ми каже и личност која што представува председател, не сакам да кажам кој е, и да ми кажа, сум се тресела како лист и ако е 20 на ногу. Затоа што 84 години имам. И кога кажува дека е, он е, викам, роден како чоджук, дете. Оте порано во Солунско-Гевгелинскиот диалект стоеше дете и мома. Се родил дете, се родила мома. А на турски е чоджук, дете. И роден во Егејска Македонија, 44-та година, името е ставено од Народна република Македонија, Егејска Македонија ние. Ни еден лош збор не кажа како нашиот стратешки партнер Америка напал бомби, фрлаше само на делот од Македонија. Не Америка, Британија. Британија прво бе и американските. Напал бомби. Не. Па после во Виетнам ги однесе да ги испроба. Прво ги испроба. Не, не. Тука проверите, ќе проверите. Не, не, ова ми е проверено. Ова е проверено, ова сега, ова приказки, ни мали деца, ова, ни куче со мас не го јаде. Не, ова го знам. Не, не, господјо, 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 до сега ќутев и ве остави се да кажете. Ова дека американците ги бомбардирале со напал македонците, ама ич не ви го прифаќа. Респектирам дека вие така си мислите, но тоа е ваш проблем. Ја викам дека е апсолутно грешка. Мене ми е должност, бидејќи има некои факти што не знам, но ова го знам и затоа го кажувам и затоа реагирам. Го учам од малецка. Не, тоа вие го учите од малецка со кафе со комшиите. Ја го учам од документи. Јас сум новинар. Не. Не, вие не. Епа гледате сега, значи, а зошто тогаш, чим си натиме, не. Значи, како тоа можам ја нешто да не знам? Вие имате 60 години. Се мислите дека сте нешто многу... 84. Пардон, 84 години. Ја имам 60 години. Мислите дека е некоја голема разлика? Јас сум дете од една година, а вие имате 25, па ништо мали не знаеш. Извинете, на овие години овдека, малце јас сум стекнал некој искуство. Така што... Не ви спорам секако, ништо, секако. Не ви спорам ништо, ама апсолутно не ви давам простор дека американците фрлале напал бомби. Британците, да, толку. Толку. И не продолжуваме више на темаве, ја ви благодарам. Сепак морам
да бидам политички коректен, затоа што имам одговорност за оно што ќе се каже во емисијата, барем се ова факти кои се проверени, за жал не користите, ја користам интернет, користам енциклопедии, користам гости кои овде биле, историчари кои говореле, вие сте слушнале. И тоа е во ред, има доста од тие устни преданија кои се точни, нели, повеќе тоа, за ова само реагирав и знам дека сум во право за последново. Толку. Иначе другото се си стои, си држи вода. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер и за вас, господин Јанко. Окей. Okay. Овде, господин гледач. Не можеш да пропуштиш ни една вечер. Мора секоја вечер, а? А, не сум се јавил одамна? Да, да. Знам, знам. Ај, заради овие што се чекаат да... Ајде, да бидеш брз и краток. Ај, вака, краток. Значи, само предлагам тема. Да. Пријател Јанко. Да, пријател Јанко. Значи, едната од темите, нели како овие што ги викаат мејнстрим медиуми, ти рекоме, че затворени се. Едини прозорец на душата сте ни вие. Добро, тема, батали, ништо не ми значи фалење. Што ти е темата? Од две-три теми, значи бомбастични теми. Се моите се пусти дугмичи, не дирај кучичи се моите теми. Кажи темата. Вака, штетността на дрогата кај младите. Добро. Односно, значи нигде нема таа тема. Гледам се, ќе пуштиме на други телевизии никако да пуштат. Значи да викате некој доктор, асолен доктор, што, например, нема да зборува како овие што, да речеме, што користат некои, дека дрогата е корисна за okay, како борба така против дрогата, како средство за борба против дрогата. Втората тема, исто, уште по-жешка. Тоа е? Работењето на невладините организации. И добре. Третата, да викнете третата тема, господин Јанко, што ви като ви гледачи ве. Третата тема, да викнете некои од овие што се доктори на Сорбона, ваму таму, што се против овие кои мерките што се востребија, значи Мила Лечкович, Јована Стојкович, да видат луѓето што се дешава. Значи, нека не е точно. Нека се... Од кај се тие лекари? Заговори, од Сорбона? Што, кои се тие... Джовович, Јерковиќ, имаат контакти со Нобеловците. А од кај се тие? Од кај се тие? Епидемиологијата и вирусологијата. Добро? Значи, а од кај се тие? Не, си исклучи. Од кај се тие? Научници што ги спомна, од кај се? Има обаче од Србија, а има и од Българија. И четвртата тема нема да ја кажам, него ќе ми кажеш лека ноќи пријатно. Не, нема, друго нема. Значи нема и има и нема. Не, може само да немет. Да снемет. Значи, полата, кој ми зборвев, поди работава е додека не направат чаршав, не примаат, сега ќе речам, или ќе се сдружиме по некоја основа од соседите, или ќе се свестиме со кого си припаѓаме, во кое друштво, каде, или добро, да стигнеме раце од те и шо. Така е, благодарам за темите. Секако, многу ќе размислам дали ќе донесам тие Јерковиќ, Џерковиќ, како го рековте, од Бугарија и тој како беше од Србија, за да ни објаснат како што е. Вака ќе ми простите, сепак за ковид темите ја ќе се држам до нашите ликови, а вие очигледно дека си верувате на YouTube, па така да, не, секој нека покрива. Ја сега некого да викам од Бугарија, да му платам хотел, да му платам хонорар, да му платам сместување, да му платам све, а немам ни една реклама? Не, дечки, сори, за ич пари, толку пари. Толку можам. Втора работа, зошто да повторувам, нели, ако веќе сте го гледале на YouTube и верувате, зошто па да го донесам тука? Нели? Овие, барем нашиве, немаат многу пристап на социјални мрежи, па барем еве во емисија, а барем се со име, презиме, со одговорност, застануваат пред камера. И сега, знаете што е проблемот кај вас? Проблемот е што вие не сакате вистина да чуете. Вие бирате кој ја кажува вистината. Дали некој Џерковиќ од Звездара, или некој Ганчо Тодоров од Бугарија, затоа што они рекле дека се од Сорбона, тоа никој не може да го провери, треба да го проверуеш, па дали е така, па не е така,
и Снежана Велков вика дека е лекар, а она лекар не е последниве 10 години, била никогаш лекар. Така што, вие давате кој авторитет? Вие не ме прашувате. Ја кој ќе ви донесам авторитет, вие не му верувате. Ја викам, докторе, толку има искуство ово. А не. Не му верувам. Он така збори, не му верувам. Значи, тоа е денеска вистината. Луѓето неќат вистина да чујат. Луѓето сакаат да бидат во право. И јас ви го давам тоа право, да бидете во право. Но мене ве молам, ја можам само модератор да бидам. Не можам и да бидам учесник во вашите тези. Ја можам да ви дозволам да си ги изнесете тези. Некој чат пат ако се најде тука некој од политичкото милје или здравственото да биде гостин, но ја сега странци да носам, затоа што на YouTube некој кажал no thank you, може. Платете му пат, хонорар, сместување, ништо не барам ни за мене, ни за телевизијата. И ќе му направам емисија. 120 минути фул. Одиме со следниот гледач. Добро вечер. Добра вечер, Македонија. Добра вечер, Јанко. Повели. Па сакам така да се надополнам на двајца гледачи, нели? Господијата постара, неке здраве жива, и човекот кој, нели, спомна. Тргнија тема. А ние како македонци, еве, да речеме некаде над 70 години, ги го славиме, нели, Илинденско востание, нели, како востание против отоманскиот окупатор, тогаш империја, така? Шо не значи дека ние, како генерација сегашни македонци, имаме антипатија, омраза кон денешна Турција или кон турскиот народ, така? Тоа си се историски факти и вклучувања, Илинденско востание и како празник си го славиме, државен празник, славиме, нели, Мечкин камен, Илинден и други епопеи, нели, од тоа време, но тоа не е, нели, како чин на омраза кон турскиот народ или турска држава. Е, сега, во таа смисла, јас би сакал да спомнам дека жената спомна за Тиквешко и Охридско востание, кои се случени 1913 година. Тој документарен филм многу пати беше минтуван на канал 5+, на МТВ, не знам дали беше давани на Македонско сонце, дори беше ВМРО власт. Ги има тие документарни филмови за тие две востанија, македонски востанија на YouTube. И само сакам да спомнам една работа. Ако ние како генерација македонци не ја знаеме таа вистина, треба да ја дознаеме. И ако се зборува за Тиквешко востание и Охридско востание, кои биле против тогашен српски окупатор, то не е знак дека ние имаме антипатија кон денешна генерација на Срби и српска држава. Туку само како и историски факти да си ги знаеме. Наша вистина, наши аргументи. Е, за Тиквешко востание се случило одма тогаш после Балкански војни, од кои дел наш македонски народ очекувал дека ќе се видиме слободни како народ. Е, сега во овој дел на Македонија, ете поготово да речеме Тиквешијата, Владаречко, Неготинско, тогашна српска окупаторска власт почнала да наметува своји учители, своји свештеници, своја музика на македонци кои сакали извини, да се станат македонци. Тале. Молам. Не би сакал сеа вечерва час по историја. Значи, не е час по историја? Убаво, да, ака влегуваш веќе во објаснување, кај што стварно не ми е ни фокусот. Но убаво објасни до сега. Гледачите објаснуваат од почеток. Знам дека уште кондурите ги немаш слечено, па се одма зајави. Значи, што се предлага тема за вечерва? Гледачите се обедуваат да образложат што треба тема да се разговара. Ете, тие издебатира госпожата, сега повели за што би требало да се отвори како тема во емисијава. Значи, јас, овој мој коментар, значи, беше, значи, со цел секој од нас да не биде со последна тема, со последна тема, ете така повеќе мина, да се обединиме околу една тема. И не е проблем така да биде. Како би ја насловил ти, еве, да се обединиме таа тема? Што доле треба да пишува? Ајде, у 3-4 збора. Тие наметнаа за Тиквешко и Охридско востание, но јас ви сакал друга тема да наметам која е многу поважна. Македонско
обединување, наспроти, вазалите кои се уште слугуваат на делачи на Македонија од 900, тука може да се формулира, нали, со пократки зборови. Значи, можам само до 3 збора. Да, максимум 3-4 збора можам. Значи, 3 збора, 4, како би гласело тоа, македонско обединување. Ама тоа е многу широк поим, нели треба да има некаков подконтекст? Знаеш, во која смисла ми ова, еве, ќе кажам дека на реченица подолг, ба после може да го скратиме на 2-3 збора. Значи, ете ни се случија пред то и нешто години балкански војни. Од тога што ден денеска, ние како македонци, ни културно, ни духовно не се обединуваме. Наши македонци во Егрејска Македонија со матична Македонија немаат врска. Наши македонци во Турција, кои пеат и играат на македонски, немаат духовна врска со Македонија. Значи, кон матичната држава. А сте уште, варзалите, србомани, бугарофили, грекомани, прават разор во македонски народ и не делат. Значи, и по 30 години формирана независна македонска држава, варзалите не делат. И коленичиме се уште пред Атина, грекоманите, пред Белград, србоманите, пред Софија, бугарофилите. Повикувам македонско обединување и да не обедини се македонско. Доста со србоманија, доста со бугарофилство, доста со грекоманија. Значи, наспроти вазали македонско обединување. Ете така може да биде. Благодарам. Вазали не, македонско обединување да. Благодарам за јавувањето и, нели, како предлог за теми за вечерва, одиме понатаму со следниот гледач. На некој начин даваат предлози за теми со некакво образложување. Знаете, гледате ли колку е, јас сум работел во маркетинг агенција, колку е тешко со кратка порака да се искомуницира. Маркетингот е, мене прилично ми биваше да се фалам себе си, ама не можев да ја поднесам она бирократска атмосфера, тоа ја сепак сум солиста, знаеш, оние помалку интелигентните луѓе сакаат долги состаноци, да се образложуваат, многу зборови и така натаму, ја еве, да се пофалам, например, купувајте македонски производи Made in Macedonia е моје. Мој слоган. Не се. Значи, македонско обединување. Мислев дека првата тема што ја наметна господин Дристевски Јово од село Девич, Тетовско, на почетокот, кој зборуваше за правосудниот систем, за тоа како сите ние страдаме низ лавиринтите на правдата, е може би едно од најексплотираните теми овдека во емисијата, со многу, многу трагични сведоштва од гледачите, и мислев дека ќе залепи, дека ќе фати, нели, и како после него, која предложи да збориме за судските лавиринти, или онија нарече политичко-судско ласо, или во смисла сакаше замка, политичка судска замка во која ние западјаме, потоа имавме уште 4-5 јавувања и сите различни теми беа, и на крај ти доаѓа ти вика македонско обединување. Луѓе, вие не сакате да зборите, дури и ти што збореше за македонско обединување, немаше грам во себе да се обединиш, например, ај да се обединиме сега, да збориме, да ја подобриме, и да си помогнеме меѓу себе за судските процеси. На јод во да му помогнеме. Не, ја ви велам, македонскиот народ не сака обединување, македонскиот народ не сака вистина, македонецот посебно како индивидуа само го интересира он да биде во право. Тоа е мојот заклучок, за жал. Додека не видам дека историски ние имаме една цел и обединети сме околу тоа, мојава теза јас ќе ја држам, па наречете ме како сакате. Но, ова е доста интересно, македонско обединување, да го дозапишам. Може би ќе го ставам како деновиве. Еве, господјата што збореше за Струмичко, дека била запалена, ја не знам како тема би го ставил. Палењето на Струмица 913.
Не знам што би било тема тука. Тоа е еден историски факт и сега, ајде да збориме за Нормандија. Мислам дека исто така влијателно. Нели, ај малце поише знаеме за тоа. За жал. Добро вечер за следниот гледач. Здраво, другарче. Здраво, повелете во програма сте. Овака би кажал сега. Нели, лани беше тоа, мислам, тој е еден намерички чешач, да го речам, чешало америчко, дојде тука на овојга нашиот Заев, му даде налог да инвестираме у некоја плинска електроцентрала у Александрополос, мислам беше. Така, долека, јужните комши. Не знам за ова, прв пат слушам. Беше, дојде тука како војник, таку маршира у телевизија една од овие тукашниве државни. Сигурен си дека е електроцентрала, да не е гасовод за газ, за плин? Не, централа за производство на струја на плин. Немаме ние таква инвестиција. Нема кај нас, кај јужните комши. Ама немаме дадено. Слушам и се смеам и гледам дека сме многу заинтересирани за битни теми, а паѓаме на ситница на разговор, како например, не бе тој, не е тој, бе, како може да биде тој, не е тој, ја слушај ме ти мене, и од тоа слушај, мислам, ние имаме една изрека, ај ти ја знам. Да, ај, ја ќе ти кажам. Или ова охридска шо вика, ела ќе дојдам. Јас ќе дојдам или ти ќе дојдеш? Ева ќе дојдам. Ела ќе дојдам. Да, тие се, тие финти. Чекај. И најглавни ми се тука, не таксистите туку, не берберите, туку со келнер после работа да седнеш. Што е најјака работа? Келнер после работа дознав све за политика, све за... Слушай, најдобри се струмичаните. Како негира он? Не знам. Гледај ме. Не е така. Тоа е бугарското тур. Да, во право си. Ко викам во Бугарија, викам слободен е столот. И он ми вика, не, а би клима со главата. И аз го взимам. Абе, не бе, како бе да знам, бе, дали да или не. Убаво е да се слушаме, одамна се немаме слушаме, да нито видено. Добро, еве, одамна не сме се виделе. Но, стварно, што мислиш дека би сакал ти да, еве, може би следиш, може би не следиш, но што би сакал вака со интерес би слушал тема кога би се разгорила? Ја, еве, искрено да ти кажам, би сакал да слушнам од политика за македонско-бугарски односи, но би сакал народов повеќе да збори што правиме ние со стандард. Абе, Тоне, пази, ја разбирам точно, историја. Човече, знаеш ли ти дека бев денеска во два маркета, обично пазарувам во Вероот и ми е близко. И ги знам цените на памет. По некоја случајност отидов Рептил, Кам, да, и Тинекс. Човече, ја слободно ти тврдам дека Тинекс сега е поскап од Веро. Мислам, знаеш што се случува... Па, да одиш и у Стокомак, Стокомак е за 30% поевтино од Тинекс. Беше, пријателе, беше Стокомак. Знаеш што е? Значи, сега млекото, лебот, ова, она, сите тие работи отидоа горе и сега кој колку имал, мене у овој момент, сега, ајде, реклама нека е, како сакате, сватете го, да. Веро ми е наевтино. А обично, нели, у Кам ќе отидам, у Тинекс ќе отидам, поевтино да... Не, тоа е најцрното. Нели, имаме сие, аха, на пазар е наевтино. Идам на пазар со син, ми вика, дај бе, од пазар ќе земеме ово, она, зарзават. Идам, викам, каков зарзават, зелка да земеме, ни фалеше. 260 денари една главица зелка кисела, пошто не стаив годинава. 260 на пазар. Да не ти кажам празот колку е. Идам у Веро, упола цена ми е празот. Па чекај бе малце. Гле сега, толку брзо растат цените, пазарот брзо го... И сега ја за ова би сакал да се тера тема. Ама изгледа уште не удрило по джеб толку многу или толку... Никогаш нема. Тоа да не удри по джеб, никогаш нема да дојде, затоа што ние можеме да истраеме, што вика тука еден мој комшија, абе ти не можеш, вика, да ме тепаш колку што јас можам да истраем, вика. Значи, колку може он да трае, тоа значи само да биде он појак. Супер ти е таа работа со темата, затоа што смислата на тоа што знае обичниот народ, знае тоа што го гледа надвор.
тоа што го прави дома. Например, обичниот народ не може толку да збори за правните лавиринти, затоа што тоа е од паталец. Но да, не знае што обично, се обично, позади... па и паталци се јавуваат генерално. Да, ама не знае што се работи позади. Еве, например, таа тема првата, мене не да ми лежи, тука јас можам да дојдам во емисија да ти кажам све од ред до ред. Политичко судско ласо? Да. Но тоа ќе биде негативно за мене. Например, кој е адвокат да го викнеш? Прво треба да видиш дали адвокатот е адвокат или е малце повише адвокат. Сакаш имаме, како што викаш тоа, па ми цигани имамо, значи, и добри, и добри. И македонците се и вакви, и онакви. Смислата ми е дека луѓето може да зборат за тоа што виделе, што слушнале. А ова со економските работи се секојдневни, стварно супер. И тоа треба на нас да не занима. А историските работи, што ми спомна и за бугарските односи, еве, например, дали луѓето, многу пати си го пуштил, значи, Крсте Црвенковски говорот, после 60-ти резолуцијата на бугарите, кога рекле дека не постои македонското прашање. А тоа е одман после нивните пописни листи, каде што само 1000 луѓе се кажеле македонци. А тоа е све штелувано. Значи, како ние мислиме дека сега се дешаваат некои работи, а оствари тие се само повторуваат, што значи историјата не е мајка на знаењето. Туку историјата е еден камшик кој што ако не го знаеш, ќе те удира цело време, цело време, цело време, на ист начин ќе те удира. Добро. Тоа е срамота. Ние да не знаеме дали нас не бомбардирале британците или американците. Еве, поштувам ти што викаш британците. Но јас седев, еве, тука кај мене комшија, оди на збратимен и тамо, не ти знам, песни игри во Америка, и вика, што си работил? Вика, воен пилот, вика, сум бомбардирал, вика, во Грција таа и таа година. Значи, детево, бегалец, што бегало од бомбите, после 40 години му бил на гости на овој што бомбардирал. Имаше и во Србија случај, после бомбардирањето се сретна... Се сретна луѓе што војувале во воздух, двајца пилоти. Ма тоа е нормална работа, знаеш. Точно, тоа. Мислам, види, Франција и Германија во две светски војни изгубија милиони. Па еве, најдоа сила некако да надмина тоа и да се смирят, па да станат јаки сојузници. Така што нема избор, човече. Ние добро е да ја знаеме историјата, ама ние хејтаме без тоа. Ние мразиме турци, мразиме албанци, мразиме грци, мразиме бугари, мразиме срби. И зошто ги мразиме? Затоа што некогаш на времето ни правеле така. Добро. И сега да се мразиме уште? Па еве ги овие се испозакла, овие се испод тепа, овие атомски бомби им джитна. Кина и Јапонија се заклаа, сега се најголеми трговски партнери. Значи, нонсенс е, светот вика, поинаку се постапува. Океј е тоа. Што имам јас со тоа? Сега да ги трујам ја моите деца, дека јапонците биле најголеми крвници на Кина. Кина тоа го знае, добро го знае, ама да видиш како јапонски нефабрики се села таму, како се тера бизнисот. Ние се затворивме во некое... И тука е суштината. Како бе толку на омраза ние живееме и сите сме праведни. Како беше? У Атина пожар, ово искача ненормални, они вика, ако така име, они 45-та палеа, македонци сега нека горат. Дали си ти нормален? Дали си ти нормален? Тоа е точно, дека треба да се исправи неправдата. А да ви кажам, еве сега се разборев, ама морам да го кажам. Знаеш ли дека тие такви новинари со прст немаат мрднато за признавање на геноцидот врз македонскиот народ? Но јас овде имам тројца гости, меѓу кои Вера Нолчева, која во Швајцарија успеа да се избори, ама не знаете бе, неќе народот да го чуе тоа, каде што се избори да влезе дека македонците биле прогонувани, дека е вршен геноцид и екзодус врз македонскиот народ, да влезе институцион, бидејќи не можеш ти ништо да признаеш ако тоа не влезе низ правни судски системи. Како што, нели, мораше да се случи Нирберг за да утврдиме што е виновна Германија, што не. Да не беше Нирберг, све ке беше Шарен Муабет. Значи, мора некако тоа да се издефинира.
македонците не тераат правна борба, ние тераме кафанска борба. Ние тераме статуси. А, овој напишал горе легер, ма нека гора тоа грчишта проклети. А, бугарите се удавиле, ма нек се дават мамицата нивна. И што со тоа имам ја? Што имам ја со тоа? Ништо немам со тоа. Така што, овие теми, не знам. Овие само... теми треба да ги оставиме ние на историчарите, а да дадеме придонес со тоа што можеме да ги сослушаме и можеме да разбереме што ќе каже историчарот, а не и ние да се уклучиме у тоа. А еве едно што... практично да ти кажам, овој човек да. Беше гостин кај мене, беше кандидат од Левица. Овој човек се вика Александар Димитриевич, има адвокатско друштво, канцеларија, и има добиено милион случаи на работнички неправди извршени од фирми, компанији, особено од, нели, во јавна администрација и така натаму. Значи, оние што биле бркани од работа, што би и него ќе го донесам да ни укаже како се води правна борба за луѓето, граѓаните, да си ги своите права. Оти мене ова ми е побитно, вам да ви е подобро, да можеш да платиш сметки за историја, лесно ќе правиме муабети, само да не ни снема струја, да не мораш на улица да чекаш ред за дотација храна да ти додадат, да не бидеш беден, бидејќи бедниот нема време да се занимава ни со историја, ни со све. Дајте малце да се крен. Ние тонеме, бе, човече. Ние тонеме. Ние тонеме. Тоа е страшно нешто. Па тек баш би сега... сакал колегата да го видам. Да го... Кога ќе го викнете, баш би сакал колегата да го видам и да го слушнам, затоа што и јас сум слушнал за некои предмети што ги има добиено, дали се милион, дали не. Но во секој случај, убаво е да видиме и млади луѓе како добиваат за народот. Затоа што треба да сватат луѓето дека адвокатот не е само за взимање пари, туку адвокатот е во главата за човекови слободи и права во Уставот. Знаете што значи човекови слободи и права? Адвокатот е тој што те брани против државата, против работодавачот. Е сега тоа што ние адвокатот сме го сватиле од време на Југославија дека е, како се вика, необходно зло. Така ги представува. А и така се понаша, затоа што требаше да има изумирање на државата, што нема држава, ќе нема потреба и од адвокати. А во ова капиталистичко време, адвокатот мора да си го чувате како доктор. Како што мислите, треба да ви даде второ мислење. Јас, например, секојаш викам, имај си ти твој адвокат, јави се на уште еден. Јави се на уште еден, прашувај си. Немој да се правиш ти, јас знам. Имам и такви ситуации од луѓе кои што работат во здружение, кој шо вика, а јас одам сам и абе се зафркавам со судиите. Луѓе, во адвокатурата нема зафркација. Една работа да сватите, тоа се скалила во кој што не можеш да се вратиш назад. У процедура која ќе утнеш од незнаење, нема назад. Ти викаш, толку? Неправда ми направија. Не ти направиле неправда. Не знаеш процедура. Е, затоа е адвокатот. Затоа кошта. Така. Кошта неговото знаење и време. Има адвокати, променето и во право си. Значи, човек, ако сака да има здрав и нормален живот, мора да има неколку сегменти од луѓе до крај на живот и да си ги негува како родени браќа. Адвокат, лекар семен... И книговодител. Книговодител и електричар и водоводче. Е, добро ти ти се. Ворет само што ова да ти кажам. Немаш ли електричар и водоводија, крв ке пробљукаш, пријател. Точно, точно. Ушто ова да ти кажам, со тоа што треба да научиме да живееме заедно. Јас, освен тоа што работам, живеам со браќеве и комшиеве од друга вероисповед, друга националност, и кога они се смеат на едно, на друго, на трето, јас седнувам со нив и разговарам за тоа како нашите предци живееле и работеле заедно. И сега ќе ги спојам овие работи и ќе ви кажам, за Охридското востание не е важно дали Чекаларов го дигнал, туку е важно кај се криеле, во Албанија, со кои го се бореле заедно, со албанците. Па тука да ја најдеме заедничката историја, а не ние цело време заедничка историја како не тепал Србинот. Не дали не тепал туку. Што сме правеле заедно со Србинот, што сме правеле заедно со Албанецот. И тоа на нас да не биде заедничката историја.
А знае ли некој, а знае ли некој, еве да отворам како тема, еден нема да се јави кој ќе каже што заедно сме правеле со Србинот, што заедно сме правеле со Бугар. Лошите работи ги знаеме, добри нема. Еве ќе ви кажам или не знаат. Не, не, не мораш да кажеш, не отвори тема. Чува ја за друг пат. Не фрли бисери сега. Немој, има овде многу грофтање. Ама ќе те замолам само еден пример. Хасан Приштина си стои споменикот. Дали знае некој кој го закопал со Хасан Приштина? Го закопале неговите со пари од ВМРО. Затоа што неговите не смееле, на пример, тоа сум го слушнал како факт од некаде, и овие помогнале за да биде закопан со сите почести како што треба, затоа што заедно се бореле против тие што биле над... Значи, за слобода се борел и Хасан Приштина, за слобода се борел и Тодор Александров. Фала ти многу за јавувањето. Биди поздравен. Слушаме се, гледаме. Фала да. И на тебе. Некако, некако вака со нагорна линија иде муабетов, овде кад достигнавме едно ниво. Се надевам дека некоја, како обште еден заеднички именител, ништо не омаловажуваме понатаму. Сите скромно дадовте еден придонес и ретко сочна и суштинска расправија во вашите предлози за теми за емисија. Одиме со следниот гледач. Режија, само да те замолам, ако може волуменот во мојот слушалка да биде уште потивко, бидејќи волумен контролот кај мене не функционира. Или нема, или е максимално гласно. Добро вечер. Ало? Добро вечер, потивко. Добро вечер. Повелете во програма сте. Јанко, од време на време, да, ја гледам емисијата, поздрав. И, во секој случај, поздрав до сите, нели, историчари во теков на вечерва, што ги слушавме. Имам само една, пошто побаравте тема. Да. И побаравте тема. Да. Еве, јас ќе кажам тема. Минималната плата во РМ. Ништо повеќе. Е, од мене. Добро. Нека дебатираат луѓето за минималната плата во Република Македонија, за да може ние да обстанеме, нели, да функционираме во оваа наша убава држава. Сите, сите се историчари, сите се, нели, окей, сето тоа е во ред. Сите ги почитувам. Меѓутоа некој многу попаметен рекол: дај им на луѓето работа и плата да не размислуваат за политика. А кај нас, за жал, тоа го нема. Ако читаш една книга, ја промовирав пред некој ден, се вика, ме викнаа мене, верувал или не, ја промовирав, се вика Торонто Експрес. Избори за македонец што отишол у Канада и таму се сретнуе со македонци. Каде што, веруваш или не, македонците се најпрекрасниот народ со кој се он се сретнал. Зошто? Пази, у услови каде што се им функционира, у услови каде што се имаат, услови кај што реално заработуваат и реална е нивната, да речем, вреднува нивниот труд, македонецот најмалку се занимава со омраза, со хејтање, со политика, туку гледа како сеопшто да си помогне не само себе, туку и на сите други. И тоа е една спектакуларна, интересна, забавна и смешна книга. Ако не си ја читал таа, земи прочитаја Тибам Штркот, се вика. Тоа е оригиналната. Торонто Експрес е малце, само малце сменета за театарска представа на која ќе идам утре вечер во МНТ. Добро? Еве, да се вратиме на тебе. Готово. Зошто викаш дека е лага, колку е лагата, колку е минималната плата во Македонија? Едно збори, нели, официјалната статистика, ама предпоставувам дека ти имаш други искуства. Са не збориме искуствата. Искуствата се, нели... Добро, сознание. Нели, да, сознание е мојот приватен дел од мојот живот. Меѓутоа, ние збориме колку на еден човек или на една фамилија му треба минимален приход, минимална плата, за да може да обстои во оваа наша прекрасна држава. Зашто? Од една проста причина. Ако сите од тука нас ни се иселува за месечно да му остане 500 евра, каде што тука, карикирам,
оставил куќака што има да живее, кај што не плаќа кирија, оди некаде таму кај некого да слугува, нели? А тука не може да остане. Затоа велам, еве, као тема, минималната плата во Република Македонија. Колку по тебе треба да биде? Јас ќе бидам многу, ама јас ќе бидам многу скромен. Значи, за четврочлено семејство, во моменту, зборам, двајца, не, две возрастни особи и две деца, барем 60.000 денари, за да може да се платат сметки и нормално да се пружи сето она што некој нешто сака. Еве, ја велам, ја имам многу слично со тебе, малце повисока. Значи, по сите пресметки што имам разговарано на Фейсбук на оваа тема, или на социјални мрежи, Твитер и така натаму, 75.000 денари им е потребно на луѓето минимално да ги задоволат своите потреби, која зборам барем пар гати скинати да се сменат. Не зборам да се купуе нова кола или да се купуе нов телевизор. Значи, зборам, не збориме за тоа. Да, пази, минимален стандард не е само леп, колку леп ке изедеш. Или како викаше Мила Царовска, 17.000 денари, вика, едно семејство може да го помине месецот. Сакав, значи, сакав да бидам поскромен, да не, нели? Не, да не, во право си. 6.000 денари е минималец на сиромаштија. Колку и да му звучи некој? За четворочлено семејство. И тоа нашиве гледачи, нашиве фамилии многу добро го знаат тоа. Живеј во град, ти со помалце од 6.000, дали можеш да преживееш? Не зборам за насело. Не зборам кај што можеш да земеш од крава, од куче, од пазар, да размениш со комшијата и така натаму кај што има. Збориме овде да платиш струја, вода, сметка, да ги платиш сите оние градски давачки, да се снабдуваш од маркети кој што се снабдуваме 80% и да го поминеш месецот. И на крај, да не бидеш дужен кон банките и кредитните картички. Е, тоа не може. Е, тоа не може. Ле, човече, сите, е, ова е тема. Колку сте должни? Колку сте должни? Многу. Сите се многу. Значи, на страна, пази, дали се сеќаваш на случувањата во парламентот 2012 година, кога имаше тепачка, па овие ги сврла, па овие кука, како немало правда, и така натаму, нели од СДСМ, кога се буна. Знае ли знаеш што беше поводот? Види, не сакам 50 да... милиони евра побара повеќе, ВМРО ДПМН, да се зголеми, Ставрски тогаш побара 50 милиони да се зголеми буџетот за наредната година. И овие дигнаа револуција. Откако дојдоа на власт, до сега, на тој основен долг, Македонија е дозадолжена уште плюс 2,5 милиарди евра. Уште плюс 2,5 милиарди евра сме задолжени. Е, сега, викаш, немам ја долг у банка. Не, не, ја не имаш реков дека доживотен... Не, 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 зборам општо за сите, не ти. Значи, секое дете што ќе се роди во Македонија, има долг од 2000 евра во овој момент старт. Сите ние сме должни 2000 евра. И тие 2000 евра, оваа држава, мора да најде начин да ни ги исцита, за да се ги плати комодитетите на својата или на предходната власт и така натаму. Ето. Само би треба, само уште многу краток ќе бидам. Само, баре, државата нека даде едно признание на овој народ што живе на овие простори, дека народот ги должи парите, а не државата. Така е. Доволно ќе биде за овој народ. Државата е народ, државата не е, државата е само поим кој го обединува овој народ. Тоа е човек со лик. Не можеш ти држава да кажеш нешто безлично. Држава сум јас, ти си држава, како и црква. Кој ќе рече црква, на кого мислиш? На попој. Идам ја у црква? Да, јас сум црква. Верници, точно. Свештеници, клир, точно. Монаси, све е црква. Држава, све што живее у ова, све што е живо во оваа земја, е држава. Ти си држава, секој дете е држава. И секој долг на државата е и мој и твој. И сега, дал ке го ке пречутуваме, нели, у Југославија, кога Југославија се задолжуваше 20 милиона, си чутевме безкаматни кредити, ово, она. Како беше лепа села, лепо горе, кога снема пари, си испозаклавме. Затоа дојде војната. Немаше пари.
Готово, више американците не дава, Европа не дава, и вика овие, ја срушија американците, ја срушија Европа, ја срушија, точно, не даваа пари, нема више кредити, не враќаа овие, и пријатно, дечки, не сте више способни, thank you and fuck you. И после што направивме ние, наместо да се обединиме, да се прегрупираме финансиски, Анте Марковиќ беше последното, ние се заклавме. Е, нешто така ќе се случи во Македонија, во оваа закрвеност СДСМ ВМРО Албанци? Не би посакал. Ние не би посакал, ама ми смрт. Не би посакал. Лошо сценарио. Сум преживел доста од тие работи. Не би посакал да се врати тоа. Не би посакал. Реално. Не е убаво. Фала, добра тема наметнува со... Со, колку сме должни и колку е минимална плата. Поздрав, лека ноќ и пријатно. Одиме со следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер. Уште еден и завршуваме и ќе го пуштиш промоцијата на Торонто Експрес. Да. Се извинувам, дадов само инструкции како ќе завршиме вечер во емисијата. Повелете, имате слободно да се искажете. Господин Јанков, имаме корупцијска комисија за против корупција, имаме Уставен суд во Република Македонија и други судови. Корупцијската комисија оди да гони корупција. Е, тогаш е прашањето се наметува како Уставниот суд одобри без тендер, распишување на тендер да се гради пат од Блаче во Западна Македонија преку Тетово, Гостивар, Охрид, Струга, Чапазан. Во четири очи договор со Америчко-турската турскиот конзенциум. Добро. Што е поентава на муабетов? Молам? Што е поентава на муабетов? Мене ме интересира како Уставниот суд признава корупцијска да има право да гони, а дозволува без расписан тендер во четири очи да се прифаќа корзенциум да изведува инфраструктура во Република Македонија. Дали не е тоа корупција и криминал? Е, тоа е интересно прашање. Што мислиш, има ли некој кохонјас да проговори на таа тема? Па треба да има, затоа што ево јас би рекол вака. Дали та владата го одобрува, начело со Зоран Заев, или албанскиот кампус условува да тоа преку Уставен суд, Врховен суд, условува да таа мора да се гради на некој, како што изјавуваат тие, градиме пат, односно прстен за албанската територија. Како и да е, ништо не ми значи мене дали тоа го одобруваат албанците или СДСМ. Мене ме интересира дали е тоа законски, но кога Уставен пресекува и вика може, тука веќе правно зборам, тоа е веќе покриено. Е, сега. Добро, слушни ми се ваму. Е, сега, вакво нешто треба некој да го оспори во ХАК. Ајде, само кратко завршуваме оти со емисијата. Да. Ако не даде врховниот командант за армијата, дали може врховен суд да нареди да армијата излезе таму кај што треба да излезе? Без подписи и одговор на врховниот командант? И та институција, и армијата и институција е. И председателот на Република Македонија. Добро, благодарам. Бидете поздравени, имавте поента, немам што да искоментирам, се кажавте. И одиме со последниот гледач за вечерва. Како? Последниот гледач, вие сте за вечерва, добро вечер, повелете во програма. Добро добро вечер. Може да го игнорирате телевизорот? Да. Повелете, говорете, почнете веднаш, што ти при крај сме. Вака,
сакам да ве поздравам и вас и, и во емисијава и ги ве следам веќе повеќе. Може ли тонот години... од телевизорот да го исклучите? Да. Дали е исклучен тонот од телевизорот, господине? Да, господине, е исклучен телевизорот. Ајде, почнете да говорите и не застанувајте. Да, ве гледам и ги слушав предходни ве. Гледаш и што се јавува за различни теми и за различни работи. Јас не би ви предложил тема, би предложил... Не ве слушам убаво јас. Благодарам за јавувањето. Лека ноќ и пријатно. Очигледно имате проблем. Чим после, ја молчам, а вие, не знам, сори, ве замолив неколку пати тонот од телевизорот. Очигледно дека и натаму го слушате телевизор. Не може истовремено и телевизор и телефон. Леле, пред 20 години муаветов. Ама имајте добро, луѓе ке ги фати трема и нели ке се збунат. Оние што не се јавуваат редовно, не се сите највешти. Жал ми е поради тоа. А сега, драги мои, да ви кажам дека утре вечер ќе се одржи една затворена предпремиера на Торонто Експрес, а тоа е по повод апдейт изданието на книгата Торонто Експрес. Или оригиналот, првиот дел од книгата беше Тибам Штркот на Зоран Спасов Дзов, книга која е најчитана книга и најпродавана книга во Република Македонија. Има две или три, колку изданија има до сега. Ја има и бесплатно на PDF, само напишете Тибам Штркот на кирилица и веднаш ќе ви се отвори негде, ќе ја прочитате. Ја имам прочитано за половина час, се газиш од смејење, изворедна книга, која, откако ќе ја прочиташ и се изнасмееш, ај замисли се малце за темите. Изворедна книга. Наскоро ќе имам интервју. Ја ќе бидам утре вечер токму на тоа. А утре вечер ќе имате прилика да следите две интересни работи. Една е кога се однесува за македонските работи. Тоа е говорот на Горан Стефановски при приемот во Македонската академија на науки и уметности. А првата ќе биде еден холандски музичар, Вил Нелеманс, кој на времето направи тема под наслов Скопје, ја снимаше у Скопје и ја исполитизира без врска. Зошто? Оти го снимал Скопје. И шарените абдали, вриштеа, како, ово, она, ваму, таму. Човекот само си има заљубено една македонка, си направил песна за една скопјанка и јас му дадов максимално. После тоа се затнаа, се посрамија, си пикнаа носевите во задниците и така. Ама, интересно е ова сведоштво, затоа ја ви благодарам на сите за вечерачното учество, беше повеќе од корисно, а сега идеме со промоцијата на Торонто Експрес.
Тој ден летен ти си како кран, што блиска со насмевки делфина, што кипи ко рујно младо вино, во еден врел, еден овој што мани. И овој ден летен лика како план, ко слика на мојата делфина, ко неми што еднаш крај на смина, што нема ми кога двајца да сме сами. Овој ден кон сон ке биде, очи и мочи скријен Spomeni ke stina, so ovoj den što si odi delfina. O ovoj den letem se kako son, o sonu što go vetila delfina, ko skazna od jedna ljubov sina, što nema kraj i tu poče dok ima. I ovoj den letem plika kako plan, ko slika na moja ta delfina, ko ne bi što kraj nas jedna šmina, što nema mir, koga dvajce da sme sami. Ovoj den ko sonke mine, oči i moči skrijen bol, sini spomenike zgina, ovoj den što si odi delfina. O ovoj den letem se kako son, o sonu što go vetila delfina, ko skazna od jedna ljubov sina, što nema kraj ni tu početok ima. I ovoj den letem duka kako plan, ko slika na moja ta delfina, ko ne mi što jednaš kraj nas mira, što nema mir, koga dvajca da sme sami. Bo ovoj den letem ti si kako kran, što pliska so nasmevki delfina, što kipi ko rujno mlado vino, bo jedan vrel, jedan ovoj što mani. I ovoj den letem ti kako kran, ko slika na moja ta delfina, ko ne mi što jednaš kraj nas mina, što nema mi koga dvajca da sme sami. Ovoj den ko sonke mine, oči i moči skrijen bol, sini spomenike stina, ovoj den što si odi delfina. O ovoj den letem se kako son, o sonu što go vetila delfina, ko skazna od jedna ljubov sina, što nema kraj. Poštovani goste, volimate na literatura omaka, mi znamo da mi posakam da predujete na promocijata na novata knjiga na Zoran Spasov Zop, Toronto Express. Живееме во време на апдейти, си примерно се апдейтуваме на чет за сите новости, ги апдейтуваме нашите телефони, нашите профили на социјални мрежи, нашите компјутери. Да се апдейтува значи нешто да се прифати ново, да се модернизира, да се ажурира. И додека сите ние електронски се ажурираме, Цов одлучи да апдейтува својата прва книга, Имам штркот, која што првично е публикувана во 2009 година. Затоа денеска пред нас имаме новото издание, Toronto Express, Тибор Штркот Апдейт. Книгата како и неговата предходна дело, Тито, мојот предпоследен херој, е во издание на Пополи, Дота Арсломина публикација, и е со илустрации од популарно стрип артист Хемичо. Тие што ја прочитале книгата знаат, тие што допрва ќе ја прочитаат, ги очекува едно возбудливо патување од Македонија до Канада. Книгата во фокусот го има модерното печалварство и може да се каже дека е еден водич за сите идни печалвари и за сите сегашни имигранти.
на един забавен и много субтилен начин ги разкажува своите изкуства. Пишува на една скопски сленг, така што ви лавкарот диалект, кој што се помалку се слуша на скопските улици. Ке се забавувате читајки го. Исто така, книгата е подложка за театарска представа, за новата театарска представа во Македонскиот народен театар, која што премиерно ќе биде изведена на Ридната Недела на 15 декември и кога има уште две изведи на 16 и на 20 декември, театарската представа е во адаптирана и режирана од Симонов, а главната улога игра Александар Микич, кој што тука е со нас вечерва и подоцна ќе ги представи своите импресии и искуство како ова дело се качи на театарската сцена и ќе ни најави што ќе се случува од Ридната Недела. А во меѓувреме го поканувам Јанко Јутовски, пријател и соработник на ДЗОВ, да ги представи своите импресии од книгата и малце тогава да развие премалата вечерва. Дека ДЗОВ има смисла за хумор и сака да ме зајадува е фактот што сум јас тука. Ја појма немам зошто сум друга. Како оној малиот Петар што викаше, не знам, мајка ми ме спакува, така и ДЗОВ ме спакува, ме донесе тука. Верувај, човече, не се исплати, еј. Не се исплати, да имаше нешто и друго овде на Шанков, може би некако. Ајде да си ја разбиам јас мојата треба, верувајте ми, ве знаете сите од медиуми, али јас се тресам и имам 140 пулсо во моментот. Ова е голема работа и фала ти многу за честа, за книгата. Книгата ја ја прочитав за пола саат. Ја прочитав два пати. Еднаш ја прочитав на трезно и се сгазив од смејење. Кога велам трезно, ја не пијам алкохол, не користам никакви халуциогени средства или што ти ја знам. Значи ја прочитав еднаш и се утепав од смејење. Како улав сум се смеел само кревето на најбудалото и само се врти коло да разбудам. Феноменална книга, изворедно напишана. Но вториот пат, пред да дојдам овдека, земав едно лекарство Рисперидон, тоа е средство за шизофреничари кое ти ја средува хемијата у главата и реално ги сваќаш работите. Боге мој, кога ја прочитав по втор пат, имам штркот, ја се утепав од плачење. Зошто? И тоа сериозно велам, ова е најтажна книга. Ја го гледав ЗОВ во книгата како плаче, а не како се смее. Сите се смееме, верувај дека ова за плачење. Зошто? Еве ќе ви кажам, збори за живот, збори за нас, дека сме добри, дека сме супер. Како дојдовме на ова дереќе? Ја не можам да се разберам, значи, многу ми е криво, ми го тргна пердето пред очи со оваа книга и на времето и сега, и викам, можевме да живееме подобро, можевме да направиме подобро, можеме се подобро. Ама знаеш како? Како сите лудаци ќе се смееме, супере, едва ја чекам представата и нема да земам ништо, ќе се смеам кулав на неа. Ти честитам секоја, ти честите, чекам у емисија. Фала ви на сите, добра книга. Здраво на сите. Огромна чест ми е што стојам тука денес пред вас и ја промовираме новата книга на ЦОВ, Торонто Експрес. И најинтересно од се е што е на времето јас ја прочитав таа Тивам Штрк од книгата, многу ми се допадна. И едноставно добив желба, порив, истото тоа дело да го преточиме на сцена. Помина многу време од тогаш и конечно дојде време да ја видиме Торонто Експрес на сцена и многу сум среќен поради тоа. Инако представата е инспирирана од самата книга, има работи кои ги нема во книгата и обратно во книгата има работи кои ги нема во представата, така да ако сакате да сте комплетни, ќе морате двете работи. И да ја прочитате книгата и да ја гледате представата. Фала ви много. Добро вечер. Јас со Бајле зборев пред 20 новинара, немав трема, ама сега имам многу трема. Па не знам, пред пријатели или поемањам. Anyway, од кај да почнеме, ја ми изненадија. Ме прашуваат денеска колку души ќе дојат, викам може 10, 15, 20 души поемањам.
Али ова е стварно за почит. Си викам у себе, замисли да немаше корона, ќе дојде може 1500 души. И ти раждот ќе се продаеше, ќе мораше бранка да штампа сеја у меѓувреме на дигиталната доле. И така. Иначе, за литература да кажам прво нешто, нели морам, тоа е дело цела приказна. Литература, влеговме ние лани во една авантура, така, колку да кажам, можам, не наивно, меѓутоа со отворени срца, се откажавме од профитот, и јас, и литература, сите се откажавме, сите средства отидоа во СОС Детско село, направивме добро дело, Господ не избриша некој греф. Оваа година малце по-различно се одлучивме да правиме, плебавме го нова авантура, во која што повторно се откажавме и јас, и литература, малка се откажавме од профитите. Тоа што ќе платите, тоа е за некој руски производител на хартија, таму гапо шо купај. Реално и МНТ се откажа од профит. Со цел да се напреден многу глупи зборот мултимедијален, ентертеймент, шоу, програм и така натаму. Чи прв пут успеавме да споиме книга и представа. Со цел да се промовира културата, да се промовираат македонските издавачи, македонските автори, македонските драматурзи и така натаму. Оно што Микич го напомна сега пред две минути, значи книгата и представата имаат некои доперни точки, можеме. Далеко дека се исти. Крајот во книгата и крајот во представата се сосема различни. Ликовите немаат допирна точка, е особи. Овдека со помош на Микич измислив може 3-4 лика. Комплементарни се. И двете прават посебно доживување, меѓутоа книгата треба да се прочита, а представата мора да се гледа, дефинитивно. Она што се одлучивме, има една скриен кетч у целата оваа кампања, а тоа е треба да се купат две книги, не една прв пат. Зошто? Затоа што целата прича е ваква. Купиш две книги, една вас ја задржуваш за себе, си ја читаш, си ја живаш. Втора книга ја даваш поклон за нова година на некој близок, другарство, посвета. И добиваш две влезници за фантастичната урнебесна комедија. И уствари ти со 600 денара си добил книга, си решил поклон и си отишол на представа што кошта 600 денара. Тоа беше уствари вака на крај. И тука мојот драг, неверојатно драг пријател Шока, што е моја втора јас, совест, не знам што како да кажам, стално ме риба, еве тоа е цел, немаме таа на телевизија, интергалактички да спомнуеш, планетарен успех, монументален, импозантен, велелепен, знаеш, и сам изриба пак пред некој ден, и сега ќе бидам по-скромен. Значи, стварно сакам да успеат и книгата, и представата. Ама ќе додам нешто. Бар да има 4 тиража и 200 представи. Толку. Благодарам на сите, по една хуличка пита. Продолжуваме. Продолжуваме. Ова. Ако е нашата методологија точна, тоа ќе може да се купи.
што мене ми изненади ова ваша изјава дека... Ние слушавме коментатора од светско првенство. Добро. Патч, кај што си го си ги апдейтува работи, да изгледат малце поар. Треба што се преземат, додека пред да се дојде до 809 на ден. Едниот начин за тоа нешто е ние да го оталотвориме. На наудени на некое средно решение кое што би можело да ги задоволи и регионалните интереси, но и стратешките интереси на големите сили. Пробуваме сите да ги, со тие првите два чекори, да ги изгрижиме, да не мора да дојде до интубацијска. И тоа е целта на интензивната работа. Ако сакате секогаш да имате работа, одете на IT сектор. Андрю 10. Како постоеме, повторно те кажам, ако се обедиме. Поседуваме една од најчистите, најпитките води во светот. И тоа е најубаво анализира некој што е страна. Ли тие што прележали веќе немаат антитела, значи имаат некаков имунитет. Само кај 0,02% се случиле повторни инфекции. Се откажувам од собството 16 краков. Сакам вам песна напишено, јас вам да те гледам, сакам. Да, сам се души по прескаво. И од мене. Вино да пија и со јанко смирно да пија. Словенското пење, поточно цитно, словенскиот јазик. И тој тип на сензибилитет, што ти го карактеризуваш како исон. Ние сме во право единствено кога минеме од една во друга крајност. И сега патуваме кон другата крајност и тука сме во право. И јас да ги научам луѓето и ти да ме научат мене, човек не комуницира само со зборови, тој комуницира со енергија, а таа енергија не може секој да се почувствува такви големи далечини. Тоа тирамису, а потоа ме базе. О, базе, базе. Гледање филмови, блу-рей, Netflix. Една чаша да изгледам. Слушам мајка му чисти переготка, татко му седи пи. Зашо мора на мајка му од милица да бара, бе? Шо не побара на татко му од мене. Така одма ќе се набатам. Кога почне ми плива косо, не ми е у реду рибава. Ја идам во аптека, чиња и она ме гледа, вика, за тебе ли се, вика, да ти кажам како се пијат? Викам, не се за мене, викам, имам риба, викам. Вика, па ако пие рибата и ти треба да пиеш. Тие флажил биле за меѓуножни инфекции. Разбираш, да? Або викам, девојче, викам, за златна рибка ми се. Добро, ме насити им се златни. Е, па ти, па виш. Арно ме подсети муавето. У театар како е? Супер. Сам си го барате, господине.
ќе ми играмо представата. А, и прв пак ќе се појави во театар. Конечно, да, представа. Тоа требаше да се свртам, а ти ме теја да си. Да. Што ми каза? Как лугу ја за тебе, права комуњара е. Георги. Да. Георги Далтон да се види. Да. Е, сега имам еден апел. Значи, да не имаш браќа? Ви имам еден брат, але тие Далтони шо вече 30, а верел сум јас, ме и не глупио, само слушај, не да И емисијата ве поздравува вас. Татко ми ја слушат емисија на ворниот телевизор, само да му кажам да го пушти бојот да буре. А, запушти. Пушти горе, молим се. А грејалицата? Парадокс. Се живот една жена, а оваа до него. Само да си дојме дома. Погорево ечка, мамо, планина, Прилепско поле. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечер. Ока неки пријатели.